По кратката стабилизација, бројот на заразени со ковид во Тетовско повторно почна да расте. Се полни и клиничката болница. Речиси сите примени пациенти се повозрасни со коморбидитети и на кислородна поддршка. Засега има слободни места, но ако бројот продолжи да расте, ќе се приспособуваат и други одделенија за прием на заразени. Оти модуларната болница, покрај најавите дека ќе се изгради во јануари, сѐ уште не е комплетно готова. Во разлика од прошлите две недели, сега имаме покачување, значи имаме 24 хоспитализирани пациенти, амбулантски пациенти имаме дневно, мислим, во тек на работните денови околу 30, 35 до 40 пациенти. Фактички би рекол дека сега имаме едно зголемување, така благо зголемување на бројот на пациенти, што најверојатно е резултат на, можеби, као последица од непочитување и невниманието. Опаѓањето на бројот на заразени на ниво на државата изминатиов период ги опушта граѓаните, но тоа е најголемата грешка, велат лекарите. Потсетуваат дека битката со вирусот сѐ уште не е завршена. Граѓаните треба да внимаваат дека сѐ уште сме во војна со вирусот, така да не се олабавуваат никако, во никој случај, маска, дистанца обавезно. И сите тие што имаат симптоми, задолжително да се јават кај својот матичен лекар. Проблем сѐ уште останува криењето на контактите со заразените, но и тоа што има лица со симптоми кои и натаму се лечат дома на своја рака, па откако состојбата ќе им се влоши, доцна се јавуваат на лекар. Грешка која може да чини и живот.